Кога се договаравме со братот Вилфрид околу темата и должината на денешнава проповед, поради содржината на нелицелата богослужба, имаме дилема дали во 5 или 10 минути може да се каже ефективна проповед, кој што ќе прати значајна порака до заедницата. Јас го ставив тоа во молитва и поразговорав со Господ на таа тема и добив еден зачудувачки одговор. Ми вели, ако за мене беа доволни твоите 5 или 10 минути на понизно и покајничко обраќање на колена пред 13 години, за да те примам во моето присуство и да те поведам на патот на ослободување од робството на греовниот живот предходно, тогаш биди сигурен дека и на тебе ќе ти бидат доволно тие минути да пренесеш пораката која што јас сакам да ја дадам до заедницата. Што ми остана друго, освен да речам, говори Господи, твоја слуга слуша. Пред некој ден прочитав од еден искусен проповедник дека амвонот го привлекува повиканиот од Господа исто така како што морето го привлекува морнарот. И вели дека ако и вас не ве привлекува магнетот, силата од тој амвон, исто како што морето го привлекува морнарот, тогаш нешто не е во ред со вашето срце. Искусниот проповедник уште вели дека доколку го немате потребниот мир и спокојство кога стоите на амвонот и кога немате сигурна увереност за Божиото присуство во вашето срце, тогаш подобро и да не застанувате на тој амвон. Се поставува прашањето какво срце е потребно за таа сила да го привлече. Какво срце треба да има верниот што стапнува во Божиот храм, за да биде исто толку силно привлечен од тој магнет, од таа сила Божја, како што морето го привлекува морнарот, како што морнарот е привлечен од морето. Во Матеј, 5 глава, 8 стих, евангелистот или Господ преку него, ни вели дека блажени се чистите по срце, тие ќе го видат Господа. Понатаму, во Еремија 24.7, ова ми беше лесно да го запомнам каде се наоѓа, зашто нели владата остварува 24.7, и вели, ќе ви дадам срце со кое вие ќе ме познаете мене, дека сум јас вистинскиот Господ. И вие ќе бидете мој народ, а јас ќе бидам вашиот Бог. И вие ќе ми го предадете вашето срце. Ќе се обратите кон мене од сето ваше срце. А во Езекијал 36 глава, 26 стих, вели, со чиста вода ќе ги оросам вашите срца и ќе ве очистам од сите ваши осквернувања, ќе ги отстранам сите идоли на кои што вие ја полагате вашата надеж. И внимавајте, ќе ви дадам ново срце и нов дух во него. Ќе го одземам каменото срце од вас. Вели, ќе го очистам вашето срце. Но и ќе направам, вели Господ, вие да одите по мене, по моите заповеди, да ги следите и да ги извршувате моите наредби. Понатаму Господ преку пророкот Еремија вели, ќе ги очистам вашите срца така што вие ќе можете, кога ќе се сетите на сите ваши лоши патишта и на сите ваши зли дела, да се засрамите, да зацрвенете. Но не само тоа, туку и да почувствувате внатрешна одвратност од самите вас, за сите ваши лоши престапи, за се лошо што вие сте правеле предходно во вашиот живот. И откако ќе ве очистам, тогаш ќе ги преумножам моите плодови во вашите срца.
Внимавајте. Срцето кое што е потребно да биде привлечено од таа сила Божја, мора да е чисто. Мора да го познава Господа. И мора да го има Духот Христо во себе. Но во случајов ние говориме за духовно срце кое што е парафраза. Духовниот сад каде што Христос пребива, каде што се воплотува Словото Господово. Да не се разбереме погрешно. Нашето срце е физичко. Тоа има морфолошка и функционална карактеристика да му дава живот на ова тело, на човекот. Ние не говориме за тоа срце. За да човекот добие ново срце, потребно е да се изврши трансплантација. Но знаете колкава е цената на едно срце? Во 2010 година угледниот магазин New York Times спровел едно истражување и дошел до сознанието дека едно ново срце чини 864.700 долари. Да се набави срцето, да се изврши оперативен зафат на трансплантација на срцето и да се спроведе постоперативен третман за акомодација на срцето во новата средина со скапа имуносупресивна медикаментна терапија. Сите овие фази чинат 864.700 долари едно цело богатство, но дали само толку? Додека болниот чека на постела на ранг листа да добие ново срце, тој се надева дека некој ќе умре за да му го дарува тоа срце. За да откако некој друг ќе умре, оперативно се извади, се оживе, се одржи до чинот на трансплантација таквото срце. Замислете каква среќа очекува тој човек на туѓа несреќа. Треба некој да умре за да некој живее. Но не е само тоа. Тој човек не добива трајно срце. Не се знае колкав ќе биде рокот на тоа срце кој ќе му дава живот. Не знае дали ќе се акомодира на организмот, дали ќе биде исфрлено по некое време. На другава страна, ние верните во Господа, го имаме духовното срце кое што има трајни карактеристики. Тоа срце трае. Нема рок на трајање. Замислете, тоа духовно срце со Христос во него ја победува и смртта. Тоа духовно срце, всушност смртта ја претвора во вечен живот. Нели според Словото, смртта е преминот живот во живот вечен. И замислете, ова духовно срце во Христа нас не чини ништо, тоа е бесплатен дар од Господа, по милоста Негова, дури не треба ни да го заслужиме. Тоа ни е ставено на располагање нам како дар од Господа. Се поставува прашањето како ние можеме да дојдеме до тој дар на ново срце од Господа. Што е потребно еден човек да направи за да го стекне правото на тоа ново срце? Во една црква во Америка, пред Великденските празници, црковниот одбор одлучил да спроведе една анкета меѓу местното население како мало истражување, зошто тие не влегуваат на богослужба. И многу луѓе дале различни одговори. Но претежно луѓето рекле, нам ни пречи крстот во црквата. Тој не подсеке на смрт, на страдање, на Голгота, на маки. Многу подобро би било кога крстот би го немало во црквата и ние би се фокусирале на надежта во воскресението, на вечниот живот. И предлагале повеќето од нив да се извади крстот од црква за да тие можат да дојдат на богослужба. Но еден искусен проповедник, мудар помеѓу нив, рекол дали е воопшто можно воскресението без распетие? Дали е можно да дојдете до надеж без претходно преку маките и страдањето да дојдете до трпението и долготрпеливоста? Според патот што не беше даден во Римјаните 5.5. Дали може да се роди новиот живот без породилни маки и страдање? Дали воопшто може златото да има својата вредност ако не помине два пати низ оган? Не, драги мој. Така и верниот, за да дојде до тоа ново срце, мора да го помине патот,
да ја прими вистината и да го живее животот кој што го живееше Христос. Кој беше тој пат? Тоа беше патот до Голгота, пат на страдање и маки. Но нашата надеж не е во смртта на Христос, нашата надеж е во Неговото воскресение, со кое што ние станавме добитници на шансата да го стекнеме тоа ново срце. Во Оклахома, во Америка, еден ден осамнал билборд на кој што пишувало: «Вечноста е пекол без Христос». И многу дискутирали и размислувале на таа тема и генерално се дошло до заклучок дека на вистина, всушност, се без Христос има тенденција да постане пекол. Па дури и црквата, доколку е без Христос, ќе оди во правец кон пеколот. Се додека ова јас не го свати во мојот живот. И се додека не паднав на колена во длабока поканичка молитва да го побарам Господа од сето моје срце, проблемите царуваа во мојот живот. Проблемите имаат тенденција никој па да не ме напуштат, колку и да се борев против нив. Но оној момент кога го побарав Христос, во полна доверба и надеж дека тој ќе го промени мојот живот, тогаш започна да се случува пресврт. Се до оној момент додека јас не го одлучив тоа, се до оној момент додека верниот не одлучи да му го предаде своето срце во потполна доверба и не биде подготвен да го изоди тој пат на маки и страдање, нема ништо од промена во неговиот живот. Се додека јас не смогнав доволно сили во себе, доволно храброст и одважност да се дадам себе си како жртва на крстот Голготски, да го жртвувам стариот љупчо, да го жртвувам старото срце кое до тогаш тлееше во измамливите желби на телесното, се додека не го згаснав стариот карактер во мене, кој што уживаше во лагодност и самозадоволството од желбата на очите, од похотата на телото, од гордоста во животот, се до тогаш, драги мои, немаше ни пат промена. Само кога верниот ќе одлучи да го прими Христос во сето познание и го изводи патот на маки и страдање до крстот на Голгота и се растне себе си, стариот човек во себе, да одстрани се старо од себе кое што го двои од присен однос со Господа, се до тогаш, драги мои, нема промена. Се до тогаш нема промена која што ќе ни го даде дарот, ново срце во Господа. Затоа, доколку било кој од вас во моментов има бреме во неговото срце, има било какво премрежи во неговиот живот, нека падне на колена во длабока и покајничка молитва пред Господа. Нека трага по сите темни одај во своето срце каде се кријат стари работи кои што го двојат верниот од Господа. Нека трага по тие мали лисици во неговото срце, кој што постојано ќе го влечат во животот да прави компромиси со светот. Отстранете ги тие мали лисици за да не го урнисаат урединиот двор во срцето на верниот. Отстранете се што ве двои од Господа, драги мои, и примете го Христос и Неговиот дух во сета полнота, за да ја почувствувате радоста од таа полнота. Радоста од ново срце во верниот е бескрајна, драги мои. Јас верувам дека сите вие имате почувствувано, но не дозволувајте времето и притисокот од светот да ве однесат на тенок мраз и на полето на компромисите, за да повторно го испрљате вашето срце. Чувајте ги вашите срца чисти и бидете благословени во Господа, зашто само така ќе може да го видиме Господа во вечноста, драги мои. Нему нека му е слава, власт и величие сега и во сите векови. Амин.